Dobro večer, počitovni gledači v Otvoreno to studio na televizija Nova. Današnjo Otvoreno studio na neki način ga podelihme na dva dela, a pod ista tema. Ja naslovihme Аболицијата повлечена, протестите продолжуваат. Во првиот дел од оваа емисија ќе направиме едно интервју со господинот Бујар Османи од ДУИ, член на председателството и портпарол, односно човек кој што најчесто е присутен во медиумите и ги брани боите на ДУИ во целата оваа политичка ситуација. Добро вечер, господин Османи. Без многу најави, да почнеме веднаш. Денеска се случи она што со месеци или со недели беше проблем број еден, за кој што гостувате и вие и други членови на партиите и се бараше правна разрешница или можно излезно решение како повторно да се вратиме на правото, а тоа е повлекувањето на аболицијата, која на некој начин ги извади голем дел од граѓаните на улица и имаше незадоволство од опозицијата, од странците и така натаму, што не е неважно. ДУИ, барем од она што можеме од вас да го слушнеме, одигра една улога во тоа. Од една страна беше критикуване, но сепак тоа ги врати. Не само претемниците во парламентот и дојде до една разрешница. Законот нудеше две опции. Ова што сега господинот Иванов го направи, во која спаѓа? Во делумна, селективна или во целостна места? Бидејќи станува збор за вкупна повлекување на аболицијата за 22 лица. Така, прво, одлуката веќе сме ја оценили како една од најлошите одлуки, политички одлуки во Македонија, кој што го смени политичкиот контекст и правецот на кој што се течеше кризата. Јас сум кажал во неколку наврати дека да не беше таа одлука, ние денеска ќе бевме некаде кон крајот на кампањата за изборите на 5 јуни. Таа одлука удри на еден од основните темели, односно на столбови на пржинскиот договор, а тоа е владење на правото, односно одговорноста од мегаскандалот за прислушување. И ако се сеќавате, првата реакција во тој црн 12 април, која беше донесена таа одлука, беше изјавата на господинот Ахмети, кој рече одлуката мора да се повлече и од тоа нема алтернатива. Кога сите беа скептични дека таа изјава е прерана и дека нема начин да се повлече, ние бевме убедени дека таа одлука е спротивна на духот на пржинскиот договор и ќе направи големи проблеми во обидот за решавање на кризата. Инсистиравме во тоа дека мора да се повлече. Реакцијата на Иванов беше дека нема правна можност и тоа го направивме преку нели измените на законот за помилување, во кој што пак, наместо да се валоризира таа одлука, иницијатива на ДУИ, бевме мета на напади дека е донесен хибриден закон, да, дека се тоа некои задкулисни игри со ВМРО ДПМН, а ние укажувавме дека мораме да најдеме правна основа за да се повлече таа одлука и битно е дека денеска се донесе таа одлука за повлекување. Според информациите што ги имаме, тие 22 се политичарите во таа листа од 56, кои што и беа причина за таа одлука за аболиција да биде пред се проблематична. Меѓутоа, што значи дека првиот параграф од законот, она за амблок, можно за повлекување, но сега нели има можности за останатите со поединечно барање за повлекување на аболицијата да се повлече, со тоа решаваме едно крупно прашање. Опозицијата имаше две основни барања. Враќање на собранието, повлекување на аболицијата. Ние тоа го удоволивме на некој начин. Преку нашата иницијатива Уставниот суд го врати собранието, го врати полето за продолжување на политичкиот диалог, се одложија изборите и еве денеска се повлекува и одлуката за аболиција, со што се отвара патот за окончување на кризата. Патот, како ние го гледаме тој пат. Значи, поради тоа што, како што кажав, одлуката на Иванов го смени политичкиот контекст, ја смени одлуката на ДУИ за учество на избори, останавме во ситуација невидена во Република Македонија. Распишани избори, распуштено собрание, партиите не учествуваат на избори, односно само една политичка партија или коалиција, и ние требаше да најдеме начин како да го вратиме повторно диалогот, за да најдеме консензуално решение, бидејќи бевме убедени дека еднострано решение не вади од таа криза. Начинот, инструментот, полето за
надпревар, за да најдеме консензуално решение е само собранието. Го вративме собранието и го постигнавме првиот чекор, основниот чекор. Вториот чекор беше аболицијата. Тоа денеска е голем чекор напред во таа одлука. Останува третото прашање, а тоа е прашањето на структурните реформи неопходни за одржување на кредибилни избори и капакот на целата работа, одржување на кредибилни, инклузивни, прифатливи избори со кои што ќе ја завршиме кризата и ќе ја вратиме државата во нормалните текови, односно на патот што нас не е битен, а тоа на евроинтеграцијата. Ново што се случи на некој начин ја отвори вратата за потегнување на иницијативата за импичмент, за одговорност на председателот и денеска почна расправата за формирање на таа комисија. Не оди лесно и гладко. Де само создавањето, формирањето на составот на комисијата, очигледно е дека тешко ќе оди целата процедура за импичмент. Да. Како ја коментирате? Уставот... Ако го знаете, ка тоа ќе пропадне, зошто би се... Да. Уставот вели иницијатива за импичмент може да покрене собранието со двотретинско мнозинство, а за тоа да одлучи Уставниот суд повторно со двотретинско мнозинство. Прво, ставот во однос на Иванов, ставот на Дуи е јасен. Ние не го признавме тогаш, не го признаваме сега неговиот легитимитет и само се покажува дека одлуките на Дуи се вистински и на долгорочен план. Значи, не сме сгрешиле кога сме кажале дека не е човекот лицето што треба да ја представи Европска Македонија, односно дека доколку имавме консензуален кандидат, ова немаше да ни се случи. Тоа е прво. Второ, се солидаризиравме со иницијативата на СДСМ за да покажеме дека да, во право сте, Иванов сгрешил со одлуката, треба да сноси одговорност. Меѓутоа, да продолжиме понатаму со тие иницијативи, јас кажав и во една друга прилика дека во политиката кога носите иницијативи за кои што сте убедени дека нема да дадат успех, или тоа го правите заради политички поени или заради за да дадете политичка порака. Политичката порака Дуи ја даде во моментот кога се потпиша на иницијативата за импичмент. Меѓутоа им укажувавме на СДСМ дајте да се фатиме за некоја иницијатива која што ќе вроди плод, бидејќи времето не е за политички пораки. Немаме веќе време за политички поени. Сериозна е работата. Кризата има преддалеку отидено за да може една мала фрагилна држава да го издржи тој притисок и од внатре и од надвор. И бевме убедени дека овој начин на кој што ние се решивме, а тоа е измени на законот за помилување, давање можност на Иванов да се повлече, бидејќи нели он излезе на пресконференција рече јас немам правна можност. Помогнете да најдеме правна можност. Помош беше тој закон. За да потоа целиот притисок падне на Иванов, бидејќи он немаше веќе аргумент да каже дека нема правна можност да ја повлече одлуката и тоа денеска вроди со плод. Така да не ни беше намерата да се конфронтираме или да кажеме дека ние сме попаметни од СДСМ и имаме подобри идеи. Бевме убедени дека сега не е време за политички поен. Дуи нема ништо добиено политички поен со тоа што има донесено закон за изменување на законот за помилување. Убедени сме дека ова не е време за партиски маркетинг, не е мислите дека со ова почнува да се одмотува клопчето на кризата или постојат уште можности доколку некој сака да ја докомплицира? Па еве, имаше сега, така. За да не биде дека јас зборувам во име на од позиција на власт, на влада, на владеачка партија. Опозицијата беше таа која што кажуваше дека двете основни пречки за решавање на кризата е одложување на избори, враќање на собранието, тоа како едно, нели, и повлекување на аболицијата. Сите три прашања се решаваат. И мислам дека ние како Дуи го изодивме делот од патот за постигнување на едно компромисно решение. Сега нема аргумент ни една политичка партија да каже е ние нема да учествуваме во диалогот, ние нема да учествуваме во наоѓање на заедничко решение, бидејќи тоа ќе ги закопа нив, затоа што пред граѓаните ќе се покажат како партии кои што освен партискиот интерес и интересот за постигнување на некоја политичка партиска цел немаат друг интерес пред себе. Мислам дека ова веќе го отвори просторот граѓаните да видат кој за што се залага. Опозицијата нема аргумент веќе да бега од наоѓање на решение, ниту ВМРО да влезе активно се, да учествува во решавање. Може би се прашањето во тоа кој како ги чита пораките кои што странците кои што доаѓаат
се поотворено ги соопштуваат која партија мисли дека ги поддржува ставовите што тие ги застапуваат. За вашата партија најчесто се говори дека вие говорите со јазикот и речникот на меѓународниот фактор, но се чини дека опозицијата исто така смета дека пораките што ги упатуваат странците се генерално забелешки на власта и на председателот Иванов. Веројатно и власта ВМРО смета дека не е така. Данилсон беше денеска меѓу другите директорот на директоратот за проширување, важна личност, бидејќи ако сметаме дека Македонија е на тој пат и дека оценките се дека сме застрани, дека треба приоритетно да се вратиме на патот на евроатланските интеграции, неговите пореки се важни, веројатно. Таму има доста забелешки, формулациите се дека нема селективна, не треба да има селективна правда, дека има да се прочити избирачкиот список до крај, па потоа дојде пораката од Хан, негова лична, но мислам дека тука добро беше на некој начин почнува добро да се прифаќа за едно експертско странско тело што ќе помогне на Државната изборна комисија околу прочистување или подпишување на избирачкиот список. Како вие ги читате овие пореки? Не секогаш се во склад со она што следи како пракса, дали доаѓа од страна на СДС, од ДУИ или на ВМРО да помене? Така, прво, мора да кажам дека меѓународниот фактор, меѓународната заедница е вистински партнер на Република Македонија и искрено се залага за да ја помогне на државата. И сум кажал милион пати дека све што сме постигнале од независноста до денеска, сме го постигнале со помош на меѓународната заедница. Значи, кога сме биле во најтешките кризи, меѓународната заедница била таа што ни има подадено рака за да може ние да излеземе од нашето немање капацитет сами да најдеме решение. И од тука ние во ДУИ немаме сомнеж. Вие во ДУИ немате, меѓутоа не сите партии го прифаќаат. Меѓутоа, сепак одговорноста за некои одлуки е на политичките партии во Република Македонија. Така да не сите одлуки, погрешна е перцепцијата дека доаѓаат наредби од меѓународната заедница, дека ние политичките партии сме послушници кои што ги значи не, меѓународната заедница помага во рамки на своите можности, меѓутоа одлуката и одговорноста е на домашните политички партии. И од тука е можноста да се види кој за што се залага. Зашто се залагаше ДУИ во целата оваа криза, зашто се залагаше СДСМ и ВМРО. Одлуките се автохтони. Целта на меѓународната заедница е да ни олесни и да ни помогне ние да донесеме мудри одлуки. Еве некои од изјавите што ги упати Данијелсон. Не би сакал се да анализираме, но како пример, во однос на аболицијата, тој постучи дека во земјата кандидат за членство на ЕУ мора да има целосна одговорност и еднаков третман пред законите и дека не смее да има простор за неказнивост или пак селективна правда. Да. На кого му патува порека Данијелсон? На законот за повлекување на аболицијата? Прво, тие работи, значи до вас, тие работи што ги спомна Данијелсон се основни услови кои што треба да ги исполни секоја држава кандидат. Така. Значи, он спомна, мислам, 3-4 прашања. Да. Владење на правото, неказнивост, односно таа селективната неказнивост, инклузивноста на процесите. И тоа се услови кои што секоја земја кој што аспирира да стане членка на Европската Унија треба да ги исполни. Законот, одлуката за аболиција, всушност го сруши владењето на правото во државата и можноста граѓаните сите и политичарите да бидат исти пред законот. И токму тоа беше пораката, дека таа одлука удри на темелите на демократијата на државите кои што се кандидати, односно за кои што аспирираат да станат кандидати за Европската Унија. И нели пораката беше, се разбира, до Иванов, откако беше веќе дадена правна можност за да ја повлече одлуката, што после неколку часа и беше некога се поклопуваат работите. Дали Данијелсон знаеше дека Иванов ќе донесе одлука или обратно? Не можам да кажам, ниту сметам дека е тоа важно.
Јас во неколку наврати еве со медиумите, со новинарите често разговараме дали знаевте, дали кокетирате, дали правите задкулисни игри и цело време се обидувам да аргументирам дека тоа не е важно на кој начин. Важно е суштината, дали се постигнати целите за кои што ние се залагаме и за што сме избрани од граѓаните. Во овој момент целта е да ја окончаме кризата и да ја вратиме државата во нормалните. Имаше ли повик за повторни лидерски средби? Така. Ние очекувате дека тоа може да се случи. Враќањето на собранието има таа цел да продолжи политичкиот диалог за да најдеме консензуално решение за излегување од кризата. Која ќе биде таа форма? Значи, и доколку има еве да земеме форматот на лидерски средби. Потоа сите тие одлуки пак треба да се ефектуираат во собрание. Значи собранието беше неопходно за да продолжи. Бидејќи опозицијата и после тоа даде услов еве аболицијата. И аболицијата се реши. Значи нема веќе аргумент зашто партиите не би учествувале во сериозен политички диалог за да ја окончаме кризата. Сега е овој период. Две прашања се решија, остана прашањето на реформите за подготвување на државата за кредибилни избори. Што значи тоа? Та една синтагма убава, но што значи? Тоа значи извештајот на Прибе, забелешките на Прибе да може да се реализира согласно. Тоа е широки, значи тоа е ставање на државата на реални демократски основи. Така. И тоа се разбира ќе треба да продолжи и после изборите. Абсолютно. Не треба да очекуваме да се завршат сите тие препораки, бидејќи се работи за системски структурни реформи. Меѓутоа битно е да има иницијативи, да има еден акционен план, да има еден роковник во кој што ќе се знае која институција е обврзана да ја заврши таа конкретна реформа и мислам дека оваа влада сега после одлуката на Уставниот суд е посветена. Меѓутоа ние сметаме во ДУИ дека треба и опозицијата да учествува во тие реформи, се разбира, доколку покажат интерес за тоа, бидејќи би требало на крај сите да бидат задоволни од тоа што ќе се... Како да учествува? Во старата влада или во нова влада? Не во старата влада, обврска е на владата да ги спроведе реформите, меѓутоа политичкиот диалог во кој што ќе се разговара, бидејќи сепак во собранието се носат законите кои што се основа за реформите. Да имаат тие закони поддршка и од опозицијата, тоа би било најздраво да тие реформи всушност ја подготват државата за кредибилност. Но тие се се уште на улиците. Тоа значи, говори дека нешто се уште не штима меѓу сите субјекти, вклучувајќи и ДПА. Опозицијата има, односно секој има право да протестира. Секој се додека тие протести не се. Едно од главните барања беше насилни. Ќе видиме како ќе биде сега реакцијата бидејќи одлуката на Иванов беше пред неколку часа. Тие се разбира може да продолжат да протестираат и имаат право, меѓутоа партиите потписнички на договорот веќе немаат аргумент да бегаат од последната фаза, односно од да, од последниот чекор за решавање на кризата. Ние сметаме за разлика од другите дека пржинскиот договор е жив, дека сите прашања од договорот се исполнети, освен едно, а тоа е изборите, и затоа сега треба да продолжиме да го договориме и датумот на избор. Кога мислите дека ќе говориме за предвремени избори, така? Иако тоа е предвремени широк поем. И што до тогаш? Значи, дали подготовките ќе ги прави старата влада, во која бевте ВМРО ДПМН ДУИ, со овие министри кои што сега ги назначивте вие како ДУИ, и тоа ме интересира, или може се очекува, бидејќи меѓу новинарите веќе кружат некои непотврдени информации и спекулации, дека дури во, може во октомври да има предвремени избори, едни велат дури март, а зависи кој како прво, шпекулира. Прво, ова не е стара влада. Нели, аз кажам, една прилика, обично владите ги нарекуваме по премиерот, нели, владата на... Да, Бългоски, да, така е. Ова влада не е старата влада, е политичка влада ВМРО и ДУИ, меѓутоа не е старата, бидејќи премиерот не е ист, а владата има надлежности да продолжи со овој реформски процес. Искуството не научило во такви процеси на изнаоѓање на консензуални решенија да не влегуваме со предрасуди за конечниот епилог. Бидејќи не знаеме како страните ќе се однесуваат, така и овој пат ние сме сосема отворени по однос на решението што ќе се најде. Така да нема да можам да навлезам во тоа дали
ќе има избори октомври, март или 2018. Во секој случај 2018 ќе има избори доколку нема договор за порано, бидејќи нема друг начин. Тоа е крајниот рок за избори. Се надеваме дека опозицијата и другите политички партии ќе ја прифатат сега новата ситуација, новиот моментум во кој што двете пречки, односно главната пречка ја нема, а тоа е аболицијата. Пржинскиот договор е жив. Морам да кажам зошто сметам, бидејќи го слушнав председателот на СДСМ кој кажа дека е погребан. Значи, специјалното јавно обвинителство функционира. Да се отвори повторно повторно се отвори после одлуката за повлекување. Законот, изборниот законник постои. Државната изборна комисија е реформатирана согласно пржинскиот договор. Опозицијата е вратена во собранието. Важи законот со кој 100 дена пред наредните избори МВР, Труди социјала и три министерства ќе ги раководи опозицијата. Дури има и нешто повеќе, а тоа е премиерот е повлечен, иако тоа не е согласно пржинскиот договор, бидејќи и премиерот требаше само 100 дена пред избори. Така да, на вистина, сега бегање од седнување и наоѓање на решение значи само партиско калкулирање и ништо друго. Сега се исполнети условите. Кризата е отидена предалеку, загрозена и иднината на државата, и иднината на граѓаните. Нема веќе никој аргумент да каже, барем во оваа фаза, ке ги заборавиме партиските интереси, ке најдеме решение, па отпосле ке ја почнеме партиската битка да докажеме кој е подобар, нели, за да добиеме легитимитет од граѓаните. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ во сообщение од средбата со Данијелсон вели дека актуелната влада има легитимитет и легитимен мандат до 2018 година, но како партија ВМРО-ДПМНЕ е подготвена тие да се одржат и порано доколку опозицијата изрази спремност да излезе и се соочи со граѓаните. Па јас ја слушнав и изјавата на Хан, комисионер Хан, кој што рече дека добро е што оваа влада и овозможува на опозицијата таа да бира термин. Така да е тоа и ставот на ДУИ. Владата да продолжи со реформските процеси, еве опозицијата нека каже кога треба да имаме избори, ние сме спремни за избори. Исто така за поздравување е и ставот кој што Хан рече дека е личен негов, без претходна консултација со политичките партии, меѓутоа, еве, без длабоко анализирање на истиот предлог, ние сметаме дека е добра основа, бидејќи нема доверба во избирачкиот список, нека има некое меѓународно тело кое што ќе го гарантира тој избирачки список, за да ни еден не каже утре дека е манипулиран од едната и од другата страна. Лидерот на ДУИ, Али Ахмети, кој исто така писмено се обрати, нели, се ангажира да обезбеди гаранција за работа на специјалниот обвинител и дека ќе се посвети на спроведување на реформите кои произлегуваат како обврска од страна на евроатланските партнери, што значи да ДУИ битен приоритет е враќање на ситуацијата за да можеме да продолжиме кон евроатланските интеграции. Во јули се самитот на НАТО, веројатно треба да се интензивира и процесот на доближување до Европската унија. Мислам дека за вашата партија тоа е од особено значење. И првпат не одгледам дека посебно Али Ахмети се залага за работата на специјалното јавно обвинителство. Да, што е важно за странците, барем доста инсистираат да се ослободат од притисоците овие луѓе кои што работат таму. Така, тоа е дел од договорот од Пржино. Еден од основните столбови на договорот од Пржино беше специјално јавно обвинителство со кој ќе докаже дали во тие прислушувани разговори има основ за кривично гонење на тие што се спомнати. И од тука ние сметаме дека почитувањето, односно поддршката кон таа институција е многу важно за владење на правото и за принципот дека сите се еднакви пред законите. ДУИ има дадено максимална поддршка на СЈО од првиот ден од кога се формираше и тоа го правиме континуирано. Затоа инсистиравме да се повлече аболицијата за да може да продолжи да функционира. Меѓутоа е битно и СЈО да покаже професионалност во својата работа за да ги убеди сите во... Дека не е партиски близка. Така, бидејќи има веќе обвинување од една политичка партија за некоја партиска наклонетост, тие треба уште повеќе да работат, да докажат дека се неселективни
кога се однесуваат во постапките кои што ги водат и дека се повикуваат само на словото на законот, а не никаква никаква наклонетост кон некоја политичка опција. Не велам дека постои такво нешто, меѓутоа фактот дека има обвинување од една страна, важна страна во договорот од Пржина од четворката, треба уште повеќе да работа за да докажат дека нема никаква селективност во нивното работење, а поддршката на ДУИ ќе ја имаат до крај. Оваа влада за која што говорите дека е стара или нова, без разлика, но таа не е онаа влада за избори, спроведување на избори, да. Бидејќи овие министри од опозицијата се повлечени, им се усвоиве оставките, но вашите министри, новоназначени, останаа. Ке играте со нив до изборите или тие ги спремивте во некој интерегнум период? Зошто го направивте тоа? Вака, не е разговарано во партијата како ќе биде политичкиот формат веќе во новата конституција. Но е важно за како ќе се движат одлуките околу таа влада, не само заради ДУИ, далки ги има истите, ако ги повлекувате, повторно, значи треба сегашниот премиер да ги... Добро, одлуката за назначување на нови министри беше кога беше датата веќе утврдена за избори. Сега кога се менува одлуката, останува партијата, раководните тела на партијата и пред се председателот на партијата да одлучи дали би продолжил со некој друг формат или со истиот формат. Тоа е помалку важно. Тоа што сметаме дека сега битно е да продолжиме наследниот чекор. Пак инсистирам, го повторувам веќе пет пати во оваа емисија, меѓутоа чекорите кои што ги утврдивме ние во тој акционен план беа враќање на собранието, повлекување на аболицијата, реформи, избори. Две главни пречки тргнавме од патот, остануваат реформите за кои што е потребно да учествуваат сите и да ги одржиме изборите во интерес на држава. Од албанската опозиција сте често пати критикувани, и сега од ДПА. Велат дека причинители на кризата ВМРО, ДПМН и ДУИ и натаму продолжуваат со едностранни и неодговорни одлуки за прашања кои биле дел од преговорите и за кои требало да се постигне консензус меѓу најголемите политички партии со посредство на САД и ЕУ. Од време на време ми се лути албанската опозиција, од време на време ми се лути македонската опозиција, а од време на време ми се лути и вашиот коалицијски партнер ВМРО да помене. Па тоа значи играте лукаво, мудро или играте од денес за утре се балансирате? Не, тоа значи или така странците тоа учат? Значи дека имаме конзистентна политика кон постигнување на нашите цели и еден ден се лутат едните, еден ден другите. Затоа што не калкулираме, значи ДУИ не е инструмент ниту на СДСМ да се врати на власт, ниту на ВМРО да остане да се одржи на власт. Тоа мора да го сфатат. Јас често се соочувам со опозицијата и во дебат, додека и го имаме легитимитетот на албанците, ќе останеме. Сметате на избор на повер, често, затоа кажа. Значи, и во дебатите што ги имам со опозицијата, они постапките на ДУИ ги гледаат од призмата дали одговара на партиските политики на СДСМ или на ВМРО. ДУИ не постои за СДСМ и за ВМРО ДПМН. Воопшто не ни е битно дали партнер ќе ни биде ВМРО или СДСМ. Македонците ќе одлучат кој ги представува во владата. Ние се имаме своја агенда, сметаме дека некој сега не блокирал во таа агенда, агендата ни е НАТО и Европска Унија, и затоа сме вознемирени да го решиме прашањето. И тие чекори, еден ден им изгледаат лоши на СДСМ и жално е што, например, после од иницијативата на ДУИ за свикување на собранието, законот за измени на законот за помилување. Очекувавме дека опозицијата ќе излезе и ќе каже да ДУИ помогна во исполнување на двете наши основни барања. Напротив, уште поголеми напади према ДУИ, затоа што тоа не се вклопило во некои партиски калкулации. Меѓутоа, тоа нас нема да не... да не спречи, да не одврати од патот што сме го фатиле. Независно кој притисок ќе го имаме, дали и преку албанци кои што се во некоја агенда на опозицијата или на власта, дека ќе можат нас да не одвратат од агендата која што сме ја зацртале. Но, видите вака, избори кај да ќе има. Значи, вие исто така ќе мора да влезете во една изборна кампања, ќе мора тоа што говорите да го оправдате и пред албанскиот електорат, но и пред македонците. Тоа е една важна улога, особено кога се отвараат многу радикални прашања
Особено во албанскиот корпус, прашањето за федерализација повторно се актуализира, па дури вашиот лидер во едно интервју Косово мораше да одговара на тоа прашање, така како што одговори. Но овие сите што сакаат да ве заменат, ги радикализираат своите позиции и ваме ставаат во една таква ситуација кај што ќе мора да се изјасните. Да. Па ние сметавме, бидејќи политичките партии мора да имаат приоритети. Ние сметаме дека приоритетот НАТО, безбедноста на албанскиот, етникум во Македонија и во регионот, геостратешката поставеност на албанците во регионот, е многу побитно од некои други прашања кои што се подредени во таа хиерархија на приоритети што ги имаме ние како ДУИ. И ние сфативме дека оваа криза може да не да влијае на тој мега интерес што го имаме како албанци и како ДУИ. И свесни бевме дека опозиционите партии кои што работат за мали интереси ќе не удираат баш во тој дел, дека ги запоставивте етничките прашања, дека еве каде се едно, друго, трето, односно некој фолклорен вокабулар кој што го употребуваат. Меѓутоа, ние бевме свесни дека мега интересот ги подредува сите други прашања во овој период, а оваа криза ни го загрозува, тоа. И свесни дека губиме од партискиот рейтинг. Меѓутоа, знаеме дека албанците на крај ќе знаат да ценат, дека ние полесно на нас како ДУИ ќе ни беше во тие преговори во Пржино да удираме на маса за јазикот, за други прашања, други прашања од етнички карактер, отколку цело време јас да зборам за НАТО, за државниот интерес, за интересот на граѓаните. Многу ќе беше полесно и многу повеќе можеби ќе добиевме политички поени. Меѓутоа, тоа е краткорочно. И затоа другите политички партии во албанскиот блок се сезонски партии, затоа што немаат далеку сежни приоритети во своето постоење и тие постојат во еден, период изгаснуваат. Ние сме убедени дека албанците ќе ценат дека ние се фокусиравме на нашиот мега приоритет. Решавање на името, влегување во НАТО со цел да ја гарантираме безбедноста на албанската кауза во регионот и во Република Македонија, која тоа ќе го гарантираме, многу полесно ќе ги решаваме другите прашања во внатре во државата. И уште едно прашање. Зошто опозицијата, мислам на македонската опозиција, стално очекува од вас потези со кои што на некој начин ќе им помогнете да ја симнат оваа власт и да вие формирате некое ново мнозинство? Или така се чини во јавноста? Или... Мислам дека некој ги манипулирал, веројатно некои албански интелектуалци кои што им дале лажна информација дека доколку направат притисок врз ДУИ, ДУИ ќе го гледа партискиот интерес и ќе направи таква дисторзија во системот за да некој го искористи тоа и добие власт. ДУИ не функционира така. Ние сме кажале дека македонците се тие кои што ќе одлучат кој ќе ги представи. Нема намера ДУИ да се меша во тоа, ниту ќе дозволиме на нас да ни се мешаат македонските политички партии. Тоа е некој некоја функционална федерализација на Македонија, не? Не е функционална. Затоа што си... Да, новата реалност, и мислам дека е најдобрата реалност. И ако го образложиме, ништо нема задни намери во тоа со кои што би се оштетил интересот на македонците. Што е лошо за македонците, доколку ме оставите, јас сам да го бирам тој што ќе ме представи мене. Затоа ние го почитуваме како ДУИ фактот, вие сами го изберете вашиот представник, дали ВМРО или СДСМ. Нема да дозволиме ние да бидеме инструмент на едната или на другата партија, ниту албанците топовско месо или колатерална штета на едната или на другата партија. Се лажат било која партија македонска која што смета дека може да калкулира на ДУИ, и ту се лажат и албанските експоненти на тие политички партии кои што мислат дека на тој начин ДУИ е планина во својата стабилност во политичкото функционирање и такви трза и лесни нема ништо да ја, пореметат. Уште едно прашање за крај, господине Османи. Има една тенденција, се заговара, може би од странците, вие повеќе знаете дека а и една партија кон друга во македонскиот политичко, во македонското политичко милие, како да се грижи едната
власта за опозицијата и опозицијата за тоа како е структурирана противничкиот табор. И стално се најавува дека следи проветрување. Во тој одамна има една тенденција, тоа што сакате да прикажете дека сте планина, дека сте стамени, дека внатре нема ништо, дека нема движење од внатре. Мислам дека не е баш така, дека и таа нормална партија во која што постојано има тенденција за проветрување на партијата со млад кадар кој што нема да биде испелен, ќе има нови идеи и така натаму. Тоа е баш така. Да, тоа е добро, тоа не го гледаме ние за негативно движење и мислам дека председателот Ахмети кој што на некој начин ги зацртува политиките на ДУИ освен раководството на партијата, тоа го зема секогаш предвид. Јас секогаш земам еден пример, на пример собранието, последниот состав на собранието 30% само се стари пратеници, кои што биле на претходен мандат. 70% од нив се нови. Значи, една комбинација на искуство и млада крв, свежа крв, Ахмети секојаш пазел на тоа и затоа ДУИ функционира и е стабилно. Знаете што се случи? Има партии кои што не можат еден локален председател на огранок да сменат, без да се случи некоја политичка турбуленција внатре. Ние сменивме цел состав на влада, 8 министри и 5 заменици министри во една одлука. И тоа не се почувствуваше во партијата. Затоа што партијата има изграден таков амортизационен капацитет да може да ги амортизира таквите трзаји. Не велам дека нема слабости во ДУИ. Има многу слабости за кои што ние расправаме во органите на партијата и се обидуваме. Сепак сме почнале пред 15 години, тоа е релативно млада партија, споредувајќи ги со 100-годишните партии во светот. Има своји слабости, се коригираме, имаме амплитуди во ефикасноста, не секогаш сме ефикасни. Меѓутоа, тоа што луѓето се убедени во две работи кај ДУИ, албанците зборам, во добрите намери и во нескршнување од патот. Значи, тоа што го вели секогаш Ахмети, не скршнуваме од дебелите линии. Може да некојаш бидеме поспори, некојаш да грешиме, некојаш да изгледаме на луѓето дека сме нелогични, меѓутоа патот кој што е зацртан во една мисија започната од 2002 која е почната од ДУИ се до крајно финализирање на таа мисија е во на истиот патот. Вака ќе гледате кога ќе биде изборна кампања, бидејќи имате најмногу пристап до медиумите, останатите партии не се толку присутни во медиумите, Па не се согласувам, на пример во албанските медиуми опозиционите партии се дури повеќе од ДУИ представени. Ние сметаме дека имаме аргументи за да бараме легитимитет од албанците. Имаме направено и имаме план што понатаму. Ви благодарам што бевте гости во овој дел од Отворено студио. Добро дојдовте секогаш кога ќе имате што да кажете. Благодарам и на вас, ми беше чест. Почитувани гледачи, односно режија, молам ако може да го проследиме прилогот што одеше во вестите на ТВ Нова, а е од гостувањето на Данилсон и неговата изјава. Повлекувањето на помилувањата од страна на председателот Иванов е од големо значење. На тој начин Македонија ќе покаже дека како земја кандидат за членство во Европската Унија има еднаков третман пред законот за сите кои го прекршиле. Порача директорот на Директоратот за проширување на Европската комисија Данијелсон по средбите со партиските лидери. Според Данијелсон, договорот од Пржино е од огромно значење, а лидерите треба да се придржуваат до него и до клучните принципи на владењето на правото, одговорноста и кредибилните избори. Директорот на Директоратот за проширување вели дека специјалното јавно обвинителство треба да работи непречено. Партиите да работат на избирачкиот список, балансираното медиумско покривање, спречувањето на заплашување на гласачи, одвојувањето на државата од партијата со цел изборите да бидат веродостојни. Договорот од Пржино е од голема важност. Политичките лидери мораат да го зачуваат и да го почитуваат договорот и неговите принципи, односно инклузивност и кредибилни избори. Оваа рамка останува единствениот начин да се извлече земјата од моменталната криза. Важно е да се повлече аболицијата во една земја која е кандидат за влез во Европската Унија мора да има еднаков третман пред законот за сите.
На средбата со Даниелсон, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Груевски рекол дека секое решение важно за иднината на државата треба да биде базирано на волјата на граѓаните. Според Груевски, актуелната влада има легитимен мандат до 2018 година, но како партија ВМРО-ДПМНЕ е подготвена тие да се одржат и порано доколку опозицијата изрази спремност да излези и да се соочи со граѓаните. Лидерот на ДУИПАК Ахмети на средбата со Даниелсон рекол дека неговата партија ќе се посвети на реализирање на обврските од реформската агенда, односно оние поставени од евроатлантските партнери. Според Ахмети, Државната изборна комисија треба да ја заврши својата работа навреме, а ДУИ ќе даде поддршка на ДИК за примерно спроведување на изборите. Исто така ги покани и другите политички партии да не го попречуваат процесот на било кој начин. Според лидерот на ДПА Мендух Тачи, продолжувањето на диалогот со посредство на меѓународниот фактор е единствен излез од политичката криза. Решението на спорот за името според Тачи и меѓуетничките односи, како и исполнувањето на демократските услови за организирање веродостојни избори, без оглед кога тие ќе се одржат и понатаму остануваат клучни и необходни прашања за ДПА. Високиот представник на Европската комисија во текот на вчерашниот ден имаше средба и со лидерот на СДСМ Зоран Заев. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Transmet. Healthy Food – специализирани продавници за здрава и органска храна. Голем асортиман на органска храна и широк спектар на додатоци во исхраната. Безглутенска и веганска храна, органски витамини, без генетски модифицирани организми, како и комплетна нега со сертифицирана француска органска козметика. Специализирани продавници на Зегин за органска и здрава храна. Кога најмодерната технологија на производство ќе се соедини со 60 години искуство и традиција, се создава вистински квалитет за оние кои користат оптимално и оние кои сакаат максимално. Нови моторни масла Максима и Оптима од рафинеријата за масло Модрича, Нестро. Мој избор, а воедно и моја препорака е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мир на ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Еве на повторно во отвореното студио на телевизија Нова, продолжуваме на иста тема со други гости. Дворче за Тони Нуновски, универзитетски професор, член на ГДОМ и на Македонски манифест. Во кое својство вечера на Нуновски? Во секоја, ја, интегрална личност. Така, е македонецот. Исто говорите секаде. Македонецот е интегрална личност, бидејќи нема друг начин да обстоиме во овие времења на времења за Македонија. И господинот Филип Јаневич, портпарол на ЛДП. Добро вечер, вие сте прв пат во студиото на телевизија Нова. Да дојдете од протест или не? Не, одма дојдам директно од дома, бидејќи патувам од Куманово и затоа морав на време да тргнам. Инаку, но сте учесник на... Учесник сум, да. Меѓутоа, жално е тоа што, например, еве во Куманово имаме ние еден мал проблем. Немаме што да боиме, затоа што ВМРО-ДПМНЕ во изминативе години ништо не изгради во Куманово и малку со проблем се случуваме во Куманово. Ама да. Нели локалната власт во Куманово е со неколку мандати на некој член од СДСМ? Така е, така е, така е. Да, но само тоа што кажа господинот е многу интересно. Почнувам. И конечно јавноста треба да биде многу запознаена со истината, ако веќе не е, во голема мерка. Значи, тие кажуваат, нема што да боиме. Чекайте, бри, луѓе. Што боите вие? Државни згради, народен имот? Не. Тие се згради кои што се на народот, на граѓаните на Република Македонија. Тоа се државни обекти. Па граѓаните ги бојат?
Како? Па граѓаните не, не, не. Ги бојат. Овие од СДСМ, ЛДП и тие таму багабонтите. А тие не се граѓани? Тие не се граѓани? Како? Тие не се граѓани? Абе, тоа е напад, тоа е уништување на државен јавен имот на јавно добро. Тоа во секоја држава се казнува. И ова што сега вие го признавте вечерта е уште еден доказ после она синоќа или завчера кога беше, кога председателството актуелното на СДСМ на сиот без никаков срам, без никакво чувство за државност и за собствени интегритет, конечно, фрлаат боја на министерство, на државно министерство. Мислам, ова што сега се случува е само уште една епизода на веќе повеќе годишното лудило во кое што запаѓа Република Македонија, точно заради некои црпнати, некои багабонти, хулигани, наркомани, бандити, некои кои што воопшто немаат политичка култура, политички концепти за развојот и за едината за одржувањето само на Република Македонија. И конечно се демистифицира сиот овој така наречен граѓански протест. Ова не се граѓански протести, ова се партиски митизи, партиски насилни протести на СДСМ, ЛДП и таму тие багабонтите од некои невладини организации, односно квази невладини организации. Срамот е ова. До кога веќе ова? Тешки зборови, јас ќе ви давам вас, Јаневич, да одговорите дали се тоа протести на СДСМ, ЛДП, багабонти и хулигани. Добро, очигледно дека... Да додадам само уште прашањето, бидејќи денеска, малку да му давам малку тежина на ова, зашто ви повикав, се разбира, ќе говорим и за протестите, као важен сегмент, но би сакал да оценка за повлекувањето на аболицијата од Иванов. Таа беше еден од првите услови на протестирам, за да се престане со протестирањето. Како сега се однесувате кон одлуката на Иванов и дали ќе продолжите со протестите? Бидејќи гдомство е времено престана кога се прекина, кога се донесе одлука за немање избори на 5 јуни, значи дали вие ќе продолжите да протестирате? Од она што прочитав дека ќе продолжите, но сепак да слушнеме од вас. Вака. Благодарам уште еднаш за поканата. Очигледно дека господинот од спротива е доста нервозен, па сега пробува уште веднаш на почетокот на галама да фати. Меѓутоа, она што е битно за аболицијата, аболицијата што ме прашавте вие, е дека се остварија оние наши прогнози. Станува збор за автогол, на крај така и ќе заврши автогол на владеачката структура. Она што се обидува преку аболиција е тоа да направат плюс два чекори, заедно со аболицијата и со закажување на датумот за 5 јуни, кој што на дечките од дом толку многу жестоко го бранија дека ќе има избори исто како што го бранија на 24 април, па еве гледаме сега дека ќе нема. Па ќе нема. Меѓутоа, она што е битно е дека аболиција не признаваме условна аболиција, односно парцијална аболиција која што е се однесува на 20 и кусур луѓе, колку што можевме да видиме денес, 22, колку што можевме да видиме. Но тоа се важни што... Да, ама таму има 56 луѓе. Значи, таму треба сите да бидат. Оно што нашите барања се кристално јасни, кристално чисти, бараме безусловно да се повлече целата аболиција. И тоа и ќе се случи. Ова е сега некој начин како ВМРО ДПМН е да покаже дека се... Момент, само да докажам. Ова е повеќе начин ДПМН е да покаже дека на собственото членство да си покаже дека се уште има некаква контрола во партијата. Затоа го искористија Уставниот суд или таа институција се покажа дека е делува како најте оние кукли на Мапет шоу и сега пред еден месец може да донесе една одлука за конкретно што беше за датумот на избори, па после еден месец да донесе сосема спротивна одлука на таа атака, да се покажува тоа дека институциите у суштина и не постојат. Тоа се обични згради, обични фасади, граѓаните бојат фасади, затоа што у суштината е дека институциите внатре во себе се гнили, нефункционални, имате партиска команда и тоа по вертикална основа, многу јасно изразена, една војничка организација, како што ДПМН е сака да се представува и сега таа сила во последните година и пол-две ДПМН ја губи. Ова со попуштањето за изборите, односно да се оди преку Уставен суд, да се покаже дека нема избори, односно не е дека тоа е пораз на Груевски. Сега со аболиција не е ништо друго, туку доказ дека ДПМН е полека по полека ја губи својата моќ во обшеството. Една работа и друга работа, они што пробаа преку овие два чекори да се навратам на првичниот муабет, е да се испазарат, да направат два чекори плюс, за да можат овие нови две глупости, односно закажување на датумот на избори и аболицијата, да може да ја трампат во преговори за нешто друго. Јас не сум партиски функционер на ВМРО ДПМН, меѓутоа господинот е делумно во право. Во право е во дел во кој што кажува дека државата
не функционираше пред две години, односно не постапи според уставот и законите во мигот кога некои шпионски материјали, нелегално преслушувани приватни разговори, мрачни сили. Беа, не, јас зборувам сега полека. Така е, мрачни сили. Значи тие снимки требаше веднаш да се одземат, да се уништат и тие што ги објавуваат требаше да бидат строго санкционирани согласно позитивните законски пропасти. Факт е дека институциите на системот се државата Република Македонија и дека тие се деструирани во изминатија две години особено заради тоа што не постапуваат своите позитивни согласно своите ингеренции. За жал, токму заради тоа државата ни е доа дереже до пропаст, до тотална деконструкција. Заради тоа што ВМРО-ДПМН и ДУИ, главно и другите партии кои што нели ја сочинуваа и ја сочинуваат се уште владата, се премногу попустливи кон антиуставните, антизаконските, антидржавни дејанија од конкретни личности. Наместо да постапуваат согласно законите, тие ги толерираат во име на некаква абстрактна демократија, која што очигледно не функционира со овие багабонти што кршат, лупаат, палат, бојат државни институции и така натаму. И тоа во однос на аболицијата на председателот Иванов и неговата во еден дел силна аргументација кога ја донесе и во однос на ова што денеска се случи, за жал, апсолутно станува фактот дека и таа институција, институцијата председател на Република Македонија, и таа е сега веќе ништожна, како да ви кажам, веќе дестабилизирана во својата основна функција. Затоа што аргументацијата при носењето на аболицијата беше строго рационална во одреден дел. Иако лично не се согласов дека треба да се аболицираат веќе докажани криминалци, осудени или во понапредната судска постапка, конечната цел за, условно кажано, помирување помеѓу македонците и неутрализирање на антиуставното специјално јавно обвинителство, кое што апсолутно треба да биде укинато, апсолутно треба да биде укинато, има голема тежина. Зошто денеска се повлече? Предпоставувам заради тоа што многу пати, слично како што тоа го направија и многу политичари во Република Македонија, посебно изминатија две години. А тоа е заради силниот, условно кажано, странски притисок, да, кој што согласно како своите интереси, кој што се во голема мерка антимакедонски, антидржавни, спротивни на нашите национални и државни интереси, ама сите партии ги попуштат. Дали ама е голем притисокот или пак затоа што сме дел од некоја меѓународна заедница, добро, нема оправдување. Нема оправдување. Особено беше притисокот на специјално трабновинство. Врховен критериум за политичкото делување на политичките партии во Република Македонија треба да биде Македонија државата, а не некакви меѓународни посредници, амбасадори и слични службеници на странски држави кои што овде промовираат и делуваат согласно нивните стратешки политички државни интереси. Дали не се поклопуваат? Нивната визија, не, па тоа е најголемиот проблем. Нивната визија за Македонија не се поклопува со нашата, барем не со мојата. Тие ја замислуваат Македонија федерализирана, двојазична, ја замислуваат слаба држава, економски зависна, ја замислуваат без, конечно, без историски континуитет, со сменето име, сменет национален идентитет. Тоа е нивната визија во ЕУ и во НАТО, се разбира, но со сменето име, односно национален идентитет. Тоа не е нашата визија. Тоа не е мојата Македонија. Мојата Македонија е демократска, суверена држава на македонскиот народ и на другите граѓани кои што живеат во Република Македонија. Вака се. Тони се представува дека не е партиски член, меѓутоа тоа е многу убаво ги застапува. Не сум јас партиски функционер. Така е, така е. И меѓутоа многу убаво ги застапува и континуирано интересите и ставовите на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа покрај тоа што ги застапува, Тони е и член на комисија за заштита од дискриминација. Така е. Колку е платата Тони од таа? Ама не зборувајте глупости. Каква врска има ова сега со главните теми? Ова е сега што е вашиот проблем. Сега јас го знаете што е вашиот проблем. Каква врска има тоа сега? Вие каде работите, јас што работам? Поентата е следново. Поентата е затоа што се плаша тука со федерализација, со растурање, со немање држава. Абре, вие кршите бре, спомените се кршите во пари. Суштината е во крадење пари. Ја запаливте канцеларијата на претседателот на Република Македонија. Какви пари? Кои пари? Оние се росуени 100 милиони евра што се росуени сите ви си ги делат. Не, оние пари кои што ги украде Никола Груевски, кои што сте платени онаму да онаму да кршите, што ги украде
Што ги украде Никола Груевски? Не сте слушани за пресумпција на невиност. Не, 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 не. Јас претпоставувам. Не, не, како можете вие да обвинувате Говинова дека јавна телевизија? Па говинувам, како не затоа што сите слушаме и сега не можеме ние да се правиме, не можеме да се правиме ние дека слепи при очи и да не кажеме дека Груевски е млада невина невеста. Невеста. Е сега вака нешто. Сега да доврзам да довршам. Не, не. Вака сега, вака сега да си ја довршам мисла вако може. Значи, само без квалификација ти не знаеме дека така да некој она што треба треба да каже дека во не се секирате за мене за премиерот. Вака сега, една работа. Она што е битно да се каже е дека ова работа се оди со плашење за федерализација, изгубење на континуитет историски или не знам што. Меѓутоа, па тоа е позадината на сето ова што се случува македонскиот граѓани. Пред некој ден излегува статистиките од државните заводи за статистика за просечната плата во Македонија и во регионот. И еве сега дозволете само малку ако може дегресија да кажам колку е просечната плата во Македонија. 350 евра просечна плата во Македонија. Во Србија, која што 20 и кусур години независност имаше 10 години војна, таа е поголема и е 375 евра. Црна Гора 400 евра. Косово, што не беше ни држава кога Груевски стана премиер на Македонија, поголема просечна плата измерена уште во 2013 година 364 евра. Словенија и, да не зборува. Е сега, тоа се статистички податоци, вака што е муабетот. Муабетот е дека за овие 10 години на Груевски секој му е крив. Крив му е меѓународна заедница, крив му е СДСМ, ЛДП, криви се Сорос, не знам кој. Меѓутоа за 10 години ја уништи оваа држава и покрај тоа што ги уништи покрај тоа што ги уништи демократските кревките демократски институции, покрај тоа што ги уништи јавниот искажан збор, односно мислата, медиумите и така натаму, го сроза и животниот стандард на македонецот. И сега тоа е поентата. Водност на економски параметри што ги зборува. Поентата е дека после 10 години владење, македонецот за кој зборува Тони, живее се полошо и полошо. Тоа живе се полошо и полошо. Единствена добра работа, само да довршам, извини. Единствена добра работа е што овој режим на Груевски ги обедини граѓаните. Ги обедини од различна етничка припадност. Ги обедини и од другата страна се. И они има Тони тука од дом. И сега, ама не, видите, многу е лесно да се зборува со 1000 и кусур евра плата, која што е, потем речено, ја зима 2,7 проценти од целото население. Секој си ги брои своите групи. Ама, тоа, тоа е може би проблем на Македонија, бидејќи ние не најдовме начин како да се обедини што види тоа ни македонскиот народ. Ја не знам која е причината, меѓутоа ние сме на еден начин успеа во тоа што ги обедини сите они и што го промовира граѓанскиот концепт. Денеска колку и да сакаме да не ги видиме тие работи, меѓутоа факт е дека граѓанскиот концепт ја дава енергијата на овие протести. Ма како граѓански концепт? Тоа се партиски протести. Они сега може да обвинуваат што сакат, меѓутоа факт е дека граѓанскиот концепт заживеа благодарение на на институциите на системот. Посебно МВР не функционираат, господин Илјович. Тие да функционираат, немаше да дозволат пред нивни очи, пред очите на полицијата, некој да крши релефи, споменици, културно, кој што имаат огромно символичко значење за душата на македонскиот човек. Значи, ова што се случува со тоа бојањето, со тие фрлањето на балони со боја, тоа е наистина ужасно, остава лузни, кои што ќе траат со децени кај младите македонци. Значи, се уништуваат паметници, се уништуваат бисти, скулптури, релефи на луѓе кои што треба да бидат парадигма за младите македонци, кои што треба да бидат, како да ја кажам, некој вид на идеал. На идеал. Но во однос на овие податоци економски, за просечните плати, што ја каже господинот, не е така, тоа е само компарација, не се прави така. Значи, таму се повисоки животните трошоци. И во таа смисла ние не стоиме полошо отколку од овие држави кои што господинот ги спомна, но независно. Конечно да не забораваме. Во изминатите две години точно заради багабонтите што кршат, лупаат и така натаму и го донесува пржинскиот договор кој што е антимакедонски и подитно треба да се прекине затоа што таму е генераторот на оваа криза. Значи пржинскиот договор е причината за оваа криза. Тој треба да се поништи и нема да има криза. Ќе има нормални демократски избори кои ќе победи, ќе се формира влада. И проблемот е во тоа што институциите мора да се вратат кон самите себе си. Република Македонија мора да се стабилизира. И, како да кажам, духовно и институционално.
Се додека не се поништи пржинскиот договор, особено во битните делови, специјално јавно обвинителство. Кој да го поништи тоа? Како? Уставниот суд, па тоа е толку антиуставна институција, специјално јавно обвинителство, па тоа е факт. Ама не, ни една партија не покрена иницијатива за тоа. Не, не, покрена за Петров, не, Тодор Петров само. Тодор Петров, мислам дека имаше уште неколку Можно е да дојде до такво. Имаше една NGO исто така, мислам дека покрена иницијатива за преиспитување на законот за специјално јавно обвинителство, меѓутоа сосема е очигледно според оние најважните призми на анализа на делувањето и на законското, односно квази законското постоење на СДО дека тоа е антиуставно, антидржавно и дека неговата работа е само веројатно некој вид на, како што кажа премиерот, политичка поддршка на овие багабонти што кршат Полоско. Може да очекуваме, само уште едно подпрашање, да? Може да очекуваме дека Уставниот суд, кога тоа ќе дое на дневен ред на Уставен суд, дека ќе го разгледува и пржинскиот и специјалното јавно обвинителство. Јас се надевам дека пржинскиот договор ќе биде поништен во целост, част поскоро затоа што таму е причината за оваа агонија во која што Република Македонија Западна изминатија две години и која што се одолжува токму заради договорот од Пржино и во таа смисла конечно лошата, релативно лошата економска ситуација се должи помеѓу останатото на вештачки креираните финансиски и монетарни кризи кои што овие багабонтиве се обидува да ги направат со девалвација на денарот. Еве, така, пак сите Кондроевски не. Но и меѓу другото, намалување на странските инвестиции, на домашните и така натаму, токму заради политичката криза која што е создадена од багабонти и од пржинскиот договор кој што македонскиот народ го отфрли и не го прифаќа во целост. Вака сега, само ако може да кажам нешто. Сепе значи, да прашам. Само да, ова мала реплика и веднаш продолжам. Очигледно дека на екипа во Отгдом има задача, не знам како да кажам, септичката јама на ДПМН е да објаснува дека шири мирис на мајчина душица. Имате малце култура, не си веднаш. Оно што е битно и оно што треба да се спомене. Пред некој ден, ми падна во раце, иако ода на, како студент уште ја читавме, универзалната декларација за човекови права. И, ајде, да не должиме тука, донесена е 48-ма таму, донесена е дури 48-ма. Меѓутоа, оно што е интересно е следново. Во неја, во универзалната декларација за човекови права, немате ниту еден неизин член што денеска во Македонија не е прекршен. Одберете кој сакате, ќе видите, прочитате, секој незин член е прекршен. Значи, човековите права, како декларацијата, зборувам сега, зборувам како документ кој што е донесен како консензус меѓу државите за после хаосот од Втората светска војна да се подигне, после се е прекршено. Како минимум стандарди што државата треба да ги има. Тоа што државата требаше да си декларација на човекови права. Пака, не може да бидете нервозни сега да ви. Не сум нервозен, вие сакате да вие сакате не ми довршам, не ми давате да довршам мислата. Вие сакате насила да дојдете. Не нарековте 15 пати без гласи не ви врати. Не може така. Да, на верни демократски избори. Па тоа не е, па тоа не е согласно декларација. Сите права се прекршени. Меѓутоа следно мемуарето. Донесена е 48. Ние во 2016 година правиме муабет дека сите нејзини права, ама буквално сите денеска се прекршени во Македонија. Е сега, уште еднаш сите се криви за изминативе 10 години, меѓутоа не ДПМН. Сите други. Дозволете, ја го почитувам желбата за полемичност. Дозволете, барем имам неколку прашања кои што би сакал да ги одговориме, без разлика што Тони официјално не е член на ВМРО-ДПМН, вие сте член на партија и затоа мислам дека малку се разидуваат поентите на кои што говорите. Иако секој има право да застапува мислење како што има и за демократијата, и за образованието, и за економијата. Бидејќи, особено вие сте член на политичка партија и сте човек кој што исто така на протести го изразува своето мислење, но сте инволвиран во тековните политички движења. Очеков од вас малку и околу тој аспект, освен партиската програма што ја пласирате овдека, да ми кажете какви се вашите сознанија и вашите ставови околу повлекувањето на аболицијата, дали сепак враќањето ваше во опозиција е на пат за разрешување на политичката ситуација, што значи дека наскоро дали ќе имаме вонредни парламентарни избори или треба да ги чекаме они 2018. Молам прво на овој дел одговорете ми, па после продолжете ако сакате да дебатирате, но конкретно очекувам вас тука да ми кажете. За аболицијава. Нашиот став како ЛДП е прилично јасен. Ние не се согласуваме за парцијално повлекување на аболицијата. Сите тие
сите оние личности кои што се најдоа на таа листа, треба тоа, да се случи. Дали со протести или ќе барате во парламентот, така е нов начин за... Очигледно дека и ЛДП, очигледно дека и ЛДП и опозицијата во целина, ако сакате, изминати месеци, додека трае оваа криза... Треба на реални основи да се промени. Да, така е. Додека трае кризава, се пробува да пробуваме да на најмирен можен начин да ја решиме кризата, преку преговори. Меѓутоа, факт е дека во овие преговори Груевски влегува, правниците тоа го викаат мала фиде, со лоша намера, со подла намера, она што е договорено, подоцна да не го исполни. И затоа е кочењето и цела оваа работа и продолжување на кризава околу Пржинскиот договор. Е сега, имате сега иницијатива од странците, повторно се седне на маса и се преговара. Очекувате ви, имате став како опозиција да тоа се случи и свој платформа како ќе преговарате? Вака се, ние имаме... Или ќе продолжите само да протестирате? Имаме... Не ми е битно, бидејќи овие емисии така ги насловувам протестирање и преговори. Која опозицијата ќе го одбере како став за решавање? Протестите несомнено ќе продолжат. Тоа да биде чисто. Да бидеме на чисто тука. Она до што кога? Е, она додека не се повлече аболицијата во целост. Додека не се создадат услови за фер и демократски избори, кои што во однос на предвремените избори ме прашавте. Да. Не го вржуваме веќе датум. Сега нема датум. Па но... нема датум, не го вржуваме. Многу се побитни оно што ние цело време го зборуваме да се исполнат некои услови за да имаме минимум фер и демократски избори. Еве имаше предлог, бидејќи ова говоревме пред малку, имаше предлог од Јоханес Хан да се формира едно тело од странци кој што ќе помогне на ДИК и тоа ќе биде гарант дека избирачкиот список и е чист и дека се создадени услови. Како знаете како странците може да ни помогнат во многу работи, меѓутоа странците не можат да ни завршат домашната работа. Граѓаните се тие кои што треба да ја завршат домашната работа тука крај на крајот. Не мислам дека таа улога граѓаните, вака се. Во однос на изборите. Јасно ставивме до знаење дека повеќе не е битен датумот, немаваме датум, не бркаме датум на изборите, нема во бркаме, закон нема датум. Бркаме услови кои што треба да бидат минимум исполнети за да можеме да отидеме на тие избори, па нека победи, нели, по добриот. Така. Е сега, овој е преговарачки процес и постојано се обструирани од една страна, од страна на ДПМН. Во ние, за жал, во однос на аболицијава, прерано мислам дека и се покажа тоа како факт сега дека прерано го искористија тој џокер на за аболиција, веќе Ѓорѓи Иванов име неупотреблив во таа смисла. Уставниот суд сега може да донесе само одлука и да разгледува прашање дали специјалното јавно обвинителство е уставно или не. Затоа што пардон, тој линк со уставниот суд за да го оспорат. Меѓутоа, очигледно дека Уставниот суд кој се покажа дека делува на далечинско правување од страна на ДПМН, очигледно дека ќе мора да донесе одлука токму по тоа прашање. Значи, очекувате годинава избори или не? Ме интересира љубопитен со бидејќи јавноста очекува. Сите движења што се прават се дека треба да има фер и демократски избори, но сите велат, односно партиите се залагаат за предвремени парламентарни. Така, јас посакувам за опозицијата, за опозицијата одговара да има избори што поскоро, час поскоро, меѓутоа тие да бидат фери демократски. Така е, меѓутоа тој сака да ги организира на начините кои што ги организираше изминативе години. Затоа се и странциве тука, значи. Токму затоа очигледно дека тоа е процес и очигледно дека изборите, она што е договорено е дека ке и треба да се случат кои ќе се исполнат условите да се, за истите. Не може ние да имаме, не може сега ние да идеме на избори по теркот на Груевски, она како што ги организираше годините наназад. Таа приказна заврши, сега има некоја нова реалност која што очигледно членовите на ДПМН, а и очигледно и раководството уште потешко ја прифаќаат, а таа реалност е дека ја тие веќе ја немаат моќта што ја има пред некој. Чекате, овде не станува збор за позиции на моќ. Овде станува збор за демократија. За пари. Република Македонија, па не, може би за пари. Оти вие се росуидите таму, тоа вие сте научени и така со милиони евра да... Вие сте како член на заштита од дискриминација, ова... Знаете за што да се пријавам сега за ова? Станува збор за тоа дека Република Македонија има демократска, легитимна и легална власт. Тоа е власта на ВМРО-ДПМНЕ, ДУИ и другите партии кои што се во коалиција со нив. Какви преговори? Јас да сум партиски функционер, ви со партија. Јас да одлучувам. Какви преговори? Со кого преговори?
Со кого? Со црпнати луѓе кои што се одлепени од реалности, кои што сакаат насилно... Тие се партии. Ма, не, ама, видите, се партии. Ама, ако се партии, значи влегли у процес на преговори. Сакаат со шпионски вака се. Во 21 век. Вие со приватни разговори, прискувани, со шпионажа, да дојдете власт, да срушите власт легитимно и легално. Стекната на демократски... Мислите со протестиве сакаат да урнат власта на... Ама па што е целта? Па се разбрија, тие сакаат да дојат на власт. Што друго? Која е целта на СДСМ, на ЛДП и овие што кршат? Па тие, а како преку тие да добијат власта? Па насилно. Очигледно сакаат насилно. Тие не сакаат на демократски начин, затоа што се свесни дека нема да... дека мнозинството од народот нема да гласа за нив. Па кој ќе гласа за овие сега да излезат, да има демократски избори? Затоа не... и немаше. Затоа и на секој може начин ги одложуваат термините за избори. Бидејќи се свесни за сопствениот рейтинг. Не станува збор ниту за реформи на избирачкиот список, ниту за реформи во медиуми и слично. Станува збор за тоа дека се веројатно некој е свесен таму и им кажал дека нивниот партиски рейтинг е се како минуваат месеците, годините, конечно сега веќе за жал, е се понизок и понизок. Значи, нема преговори. Какви преговори? Па јас да сум власта, односно ВМРО, ДПМН и ДУИ, јас нема да преговарам. Со кого да преговарам? Зошто да преговарам? Сима собранија, сима медиуми, сима институции каде што се врши политички диалог. Таму, а не во Пржино, Црниче и таму и каде веќе. Се измести демократскиот амбиент, се изместија демократските процедури, тотално се поремети сето она што се нарекува демократска практика во Република Македонија. И тоа се разбира, негативно се одразува на повеќе сегменти во общественото, во вкупното обществено живење во Република Македонија и ќе има многу негативни последици во иднина. Затоа што преседанат со кршење на устав, кршење на закони, непостапување на институциите. Видете, тоа е страшно. Значи, Република Македонија од држава стана не банана држава, него стана квази држава. За жал, за жал. И при тоа ние бевме држава реално кажано според мене 10 години до 2001. Со Охридскиот рамковен договор за жал ние веќе станавме квази држава, а со Пржинскиот договор ние веќе не сме држава. И тоа е вина на сите политички елити, а особено на оние кои што сакаат со шпионски материјали и со палење на државни згради, шарање, боење, кршење, лупање и така натаму, да дојдат на власт наместо преку демократски. Има една интересна работа, само ова што го спомнува. Сепак имаме некои обврски спрема нашите рекламери, да направиме една пауза за реклами, а потоа се враќаме на дебатата. Само за проектот Купи куќа за млади. Ход и ход ги цените на неверојатни 280 евра за метар квадратен. На принципот клучна рака. Дојдете во Ход и ход за заеднички да го проектираме вашиот дом. Помагаме при аплицирањето во банка. Ход и ход за проектот Купи куќа за млади. Нуди градежни парцели с изградба на куќи. Млади, купете куќа. Купете во Ход и ход. Боми 10 логистик, транспорт, шпедиција, царинско складирање. 24/7 локална царина. Царински магазини во Скопје и Куманово. 180 милиони километри искуство. Ефикасно, сигурно и навремено. Боми 10 логистик. Еве да повторно во една кратка, но жустра дебата меѓу Филип Јаневич од ЛДП и Тони Неуновски, универзитетски професор и член на ГДОМ и на Македонски манифест. Господин Јаневич, Неуновски, без да нарегувам во тоа што го говорите, но ми се чини дека како кампањата за избори да е почната, вашиот вокабулар упатува на вина на едните и на другите. Ми се чини дека сепак, може би каме не годините говорат, ние влегуваме во една фаза кај што се бара излезно решение, но веројатно ќе се оди на избори каде што обвинувањата ќе продолжат кој е крив, како почна, дали требаше да биде Пржинскиот, дали не, дали е стандардот товар или лош. Јас сепак мислам дека треба малку да се концентрирате и на тоа
кои институции ќе работат, бидејќи топката не можеме да ја вратиме назад. Прашинскиот договор не верувам дека ќе постои некој што ќе го укине сега. Јас ничу не верувам. Јас верувам. Но вашиот лидер рече дека е погребан. Лидерот на опозицијата, не вашиот на вашата партија, мислам на Зоран Заев. Е погребан или не? И како да го заживееме? Не треба да го доживееме, треба да го докопаме, според мене. Дали мислите дека треба се укиде, дека тој не е добар? Вака се, единствено нешто и најголем страв што е на ДПМН и на власта во ова, цела ова работа од Пржинскиот договор е специјалното јавно обвинителство. Да потсетам, Пржинскиот договор настана токму заради тоа што... Дали е жив, па продолжете. Дали е мртов или не? Па, знаете како, моје мислење... Дали има шанса, така да кажам? Дали има шанса? Па се разбира дека има, да. Затоа што, видете една работа. Во цела ова работа, Пржинскиот договор, единствено нешто што добро излезе и со тоа со многу пречки од страна на власта е специјалното јавно обвинителство и некои други работи. Муабетот ми беше дека Пржинскиот договор е настана заради тоа што институциите предходно не функционира. И заради тоа е неговото настанување. Да, имавме ние функционални институции кои што си ја вршат добро работата, ние немавме да имаме потреба од никакви специјални обвинителства или такви слични работи. Меѓутоа, она... Што го спомена Тони, прегаска е прилично интересно во тој дел дека се рушат споменици, обележија, паметници на Македонија и така натаму. И ме подсети на една работа, а и дека ги кршиме законите, нели ние бандитите, хулиганите, како не нарековте веќе, ги кршиме законите, ме подсети на една работа. Па да, сега веќе а тоа е дека во Нирнбергскиот процес, по завршувањето на Втората светска војна, еден од главните аргументи на фатените нацисти беше дека се што направиле во нацистичка Германија, направиле врз основа на закон. И на вистина, ако ги погледнете тогашните законски прописи, ќе видите дека нема ниту едно нешто, ниту еден евреин или условен пратен концентрационен логор или убиен без законска основа. Поентата е тука, дека ние на вас имаме едно злосторничко дружување. Тоа злосторничко дружување ги користи законите за нивна, многу внимавам, тоа злосторничко дружување преку законите ги спроведува своите злосторнички дела. Како можете вие вака да обвинувате цели? Што се секирате вие, зашто вие сте на член за заштита од дискриминација, слободно тужите ме сега. Ама како вие можете да обвинувате политички елити без... Вака, Тони, ја разбирам дека како член на заштита од дискриминација, каде што земате вие пари, многу е полесно да зборувате дека светот на Груевски е многу, многу убав, многу добар, многу паметен, спроведува многу реформи и така натаму. Па тоа е факт. Тоа е факт, господин Ананов. Без правосудна судска одлука, додека никој не се прогласи за виновен, тоа е невин. Има пресумпција. Па сите го слушаме, сите го слушаме. Јавната претензија е што сите го слушаме од разговорите, сите слушаме од разговорите и за убиство, и за кацување на избори, и за крадење на пари. Ама сепак тоа не е глупости, тоа не е судски. Ама како судска пресуда? Тоа ви кажувам, во Нирнбергскиот процес, во Нирнбергскиот процес во нацистичка Германија, германците се бранеа заради тоа што се бранија врз основа на законските прописи на тоа што нацистичка Германија. Ние сме Македонија сега. Веќе долго време сепак се да држиме до некои квалификации кои што ако вие ги обвинувате цело време дека тие правеле така. Не, какви телефонски, ама каква врска има телефонски разговори со правосудно? Нема врска. А кое, судство тоа е тефтерчето на Гордана Јанкуловска? Што зборувате? Каков тефтер? Што вие ме? Ама кои, судови да ги прогласат за Не, да говориме за бомбите, Јанович. И Тони Новиски, се разбере. Ова дебата не е за бомбите, бидејќи тие се... Не, добро, во некој контекст беше несоодветен од колегата, не е битно тоа. Знаете што сакам да кажам за политичка ситуација. На прашањето ваше. Значи, веќе подолг период во Република Македонија, политичките партии, најголемите особено, немаат... не успеваат да ги надминат своите тесно партиски интереси и да ги имаат предвид државните интереси. Се додека, и може би тоа беше клучната причина... А затоа станции упатуваат пораки, дека треба се надминат тесно партиски интереси, дека почнат сите лидери на партиите да мислат за државата. Не знам кои се грижи, кои не, но... Некои партии, очигледно, некои партии абсолютно претеруваат во заштитата на, веројатно, внатре партиските позиции и, веројатно, и личните некои... Ама се помисли на другата партија. Ги добиваат. Веројатно, Јанич мисли на... Не, ама сосема е очигледно. Како да ви кажам, тоа е веќе и не треба да се аргументира, затоа што е евидентно. Но, се додека
некои лидери на политички, актуелни лидери на политички партии на овој недемократски начин се обидуваат да ја добијат власта, при тоа злоупотребувајќи ја она во еден дел, барем порано, постоеше таква автентична граѓанска енергија, која што нормално сака подобрување на состојбите во било кои сфери од функционирањето на обществото и државата. Меѓутоа, обидот, сето тоа да се инструментализира во голема мерка, за жал по Македонија и по спомениците по јавниот имот наш, деломно им успеа, се додека не настане оттргнување од таа ирационална некоја атавистичка борба за фотели, која што име примарна цел на тие од СДСМ и таму. Како велат? Мислам дека Македонија ќе пропаѓа треба... се повеќе и да. Повеќе. И при тоа ќе страда, ќе страдаме сите ние. Зошто да страдаме? Затоа што некој наместо да го почитува уставот и законите, се обиде со прво со шпионски материјали, потоа со помош на странски центри на моќ, тие... кошто не се официјални, не, само меѓу собата. Едниот и другиот. Да разберете поентата, ако може да ја докажам. Значи, со помош на некои центри на МУК кои што се антидржавни, антимакеовски. Од надвор? Да, но, но тоа не мора да значи дека се официални политики. Значи, многу често се некои овие таму со Русили зборуваат дека Америка стои за нив, ги поддржи така натаму, не верувам во тоа. Јас мислам дека има некои центри на МУК кои што заради нивни интереси сакаат Република Македонија да ја снема од мапата на современи држави. Апсолутно. Сменето име, сменет идентитет. Затворање на јужното крило на НАТО, нема руски тек, нема јужен тек и така натаму. А ова прашање за двајцата на оваа линија за која што говориш. И ова само сакав да кажам, и се додека Република Македонија не се врати кон самата себе си и својот историски ум. Новдовски, ова се што доаѓа станците, мислите дека доаѓа заради разобличување на македонскиот идентитет, дека крајното помирување на политичката криза е како што велат создавање на една ситуација каде што името ќе биде променето и ќе се дезинтегрира Македонија? Не, видите, тоа се многу некоординирани официјални инстанци. Значи, се разбира дека станците кога доаѓаат тука, тие доаѓаат првенствено дека... заради промовирање на своите интереси. Несомнено. Некои од нив се недоволно информирани или лоши информирани од овде, интерни македонски NVO, NGO и така натаму, кои што даваат лажни информации, ово што е извештајот на Прибе, па тој е пишуван од таму, од СДС некој таму, од некој луѓе. Тој е партиски извештај, тој не е објективен извештај, извештајот на Прибе. И затоа се разбира дека некои од нив се добронамерни. Тие гледаат дека ние, дека Република Македонија за жал е слаба држава. Слаба држава зошто? Затоа што не функционираше согласно уставот и законите во изминативе две години, тотално го деструира сопружинскиот договор и тие доаѓаат добронамерно да последуваат. И мислам дека одговорот, решението на оваа криза мора да биде стабилизирање и смирување на демократската политичка состојба во смисла враќање кон законите. Добро. Не кон пржинскиот договор. Добро. Тоа е причината, генераторот на оваа криза. Јасна ми е поентата. Останувам на станците. Јаневич, не само што доаѓа во Македонија, очигледно во поширок контекст, одат и во Грција. Се повеќе се говори за можноста во јули, до јули да се стабилизира Македонија, за да се отвори можноста, евентуално, може би јули не, за членство во НАТО. Дали до тоа ќе се менува името или не, остануваат прашања. Малку глобално, дали гледате дека враќањето на евроатланскиот пат Македонија ќе доближи до овие структури и дали овие движења го нимиц изјавата вчера, американците доаѓањето овде, одењето во Грција. Дали ја припремаат Македонија да се стабилизира регионот и така да го примат во евроатланските институции и да престанеме со само со обвинувањето еден за друг. Ја не сакам целата емисија да помине ВМРО е крива или СДС е глупаци, ово е крајот. Значи ве молам, дајте малку пака, да. Една геостратегија да покажеме. Очигледно дека странциве си имаат. Не сте тука само заради тон или тоне заради вас да му вратите, мислам. Дајте. Така, очигледно дека странциве кон мене и кон гледачите. Очигледно дека странциве, очигледно дека странциве прво им ги застапуваат интересите на своите држави. Македонија е срекна земја што странски, односно големиве играчи имаат интерес Македонија па и Балканот ако сакате да биде едно мирно подрачје, да нема поголеми турбуленции, затоа што со вакви случувања на со волку кризни жаришта на секаде
и во нашата близина на Блискиот исток, Украина и така натаму, значи им одговара на странциве Македонија да биде мирна и стабилна земја, па впрочем и регионот. Е сега, дали не верувам дека една криза ќе решите ова натрешна наша македонска со тоа што ќе пробаме да решиме друга поголема криза, она со името. Значи, мислам дека тие работи ќе одат малку етапно, нема тоа да биде од влегување од еден врелонец во друг. Прво ќе се ако сега не е целта решавање на македонската политичка криза за да се реши прашањето на името. Па не, мислам, може да биде една од целите, меѓутоа не е главната цел и не можам сега да проценам дали странците баш у таа насока ја гледат како главна цел. Меѓутоа, она што можам да го видам е дека им одговара Македонија да биде стабилна земја, меѓутоа им одговара првин да, тука за да биде стабилна земја, за да може да продуцира решение како што е она за името, мора прво ние внатрешно да се стабилизираме со политичка криза која што трае подолго време заради нефункционирање на институциите, очигледно дека ќе треба ние прво дома да си го решиме проблемот пред било што да почнеме да преговараме за име и за име и така натаму. Меѓутоа се сложувам со делот дека имаме пријатели и имаме пријатели во Европа и дека враќањето на евроатлантскиот пат зависи токму од како ќе се реши македонската криза тука. И во таа насока вчерашната изјава на господинот Нимец е охрабрувачка за нас, за Република Македонија, затоа што ако правилно ја интерпретирам, тој кажа се додека нема демократски легално избрана влада, значи стабилна смирување, влада, стабилна влада, нели смирување на кризата, дека нема да има итни преговори, разговори за името. И тоа е добро за нас. Тоа покажува дека, веројатно, проценката која што не е од сега, туку дамнешна, на релевантните центри, светски центри на моќ во однос на проблемот на Грција што го, кој што го имаат со Република, со името Република Македонија, македонскиот народ, апсолутно е апсолвиран во смисла дека не може да има промена никаква на името Република Македонија и на името македонски народ. Тие тоа го знаат. И сега проблемот во тоа што се разбира дека огромниот број на македонци никогаш нема да се согласат и дека тоа ќе предизвика сигурно граѓански немири, но знаете што е сега можеби проблемот. Проблемот е само момент. Да. Проблемот е во тоа што имаме овде во Република Македонија политичари што кажа дека треба да се свитка работот во однос на името, дека грците биле мокри. Ама ги слушнавме од разговорите така, како треба договараат за промена сега, на името. Веројатно тука се некои калкулации на извесни странски центри на МОК кои што мрачни сили помогна во ова нелегално ден демократско рушење на актуелната легитимна и легална 21:56. Јас морам да ве прекинам. Треба да почнат вестите на телевизија Нова. Менем сепак настапите кои што продолжуваат со обвинување на едните и на другите, миличат на предизборни кампањи и мислам дека на тој начин се отвараат тие диалози, но тоа нема да ја смири подереността на македонското општество, но така е веројатно секаде во светот политичките партии да се обвинуваат кој е крив, кој е прав, така ќе продолжи до изборите. Јас не сум обединител, тоа сте треба да е некој друг. Ви благодарам што бевте гости во отвореното студио на телевизија Нова. Вам почитувани гледачи на вниманието.